Скопјанецот Спасе Атанасовски е примател на социјална помош, но веќе 6 месеци не може да ги подигне парите од кои живее затоа што сметката му е блокирана. Има неподмирени долгови заради од дифузна такса, иако според законот социјалните случаи се ослободени од оваа обврска. Вели дека со недели оди од врата до врата низ институциите. Од македонската радиотелевизија го препраќаат во управата за јавни приходи и обратно, советување дека неговиот случај набрзо ќе биде решен, но напразно. Спија му една племња, како да ти кажам таму, немам ни телевизија, немам ништо, нека дојдат и нека проверат и дома. Немам, ја не сум плачал 70 години, немам ни сега да плачам. Социјален случај сте? Да. Имате социјална помош од државата? Да. И не можеме да подигнеме, немаме да јадеме дома. Македонската радиотелевизија во својот регистар има околу 500.000 обврзници на радиодифузна такса, но илјадници граѓани се жалат дека неосновано им се наплаќа оваа давачка. Народниот правобранител уште пред 2 години алармираше дека радиодифузна такса им се наплаќа на иселени граѓани, на бездомни лица, на луѓе сместени во старечки домови, како и приматели на социјална помош. Од МРТ на тоа вилат дека се постапува по препораките на правобранителот и дека регистарот редовно се прочистува. Онаму каде се исполнети условите, лицата се избришани од регистарот, но многу од барањата се и нереални. Се постапува по барањата на народниот правобранител и по оние кои ги доставуваат граѓаните. По нив се одлучува во најкраток рок, а во рамки на законите. Освен тоа, системот редовно се самопрочистува така што се разменуваат податоци од повеќе институции. Изјавија оттаму. 2 години по апелите на обуцманот од неговата канцеларија велат дека состојбата со наплатата на радиодифузна такса се влошува. Проблемот го лоцираат во некоординираноста меѓу МРТ и УЈП. Состојбата не се менува на подобро, туку напротив оди на полошо во однос на неоснованите задолжувања на граѓаните, а тоа може да се илустрира што и минатата година 2016 и 2015 од најголемиот број на представки доставени до институцијата Народен правобранител се токму за проблемите со утврдувањето и наплатата на радиодифузната такса. Само за делот на радиодифузната такса, значи во 2016 година имаше 1100 некаде поединечни представки. Се разбира, тоа се внатре има и од едно семејство и по тројца, четворица, значи бројката на индивидуални граѓани е уште поголема и од тоа. Неосновано од земените пари на граѓаните не им се враќаат откако ќе се утврди грешката, затоа што раководството на МРТ се уште не донело одлука за отпис на долговите, иако Народниот правобранител го побара тоа пред 2 години, велат оттаму. На последната листа за присилна наплата на радиодифузна такса се најдоа околу 80.000 граѓани за неплатени повеќе од 3 сметки.